Почитувани добро вечер, јас сум Александар Видиновски, вие гледате само вистина на канал 5 телевизија. Вечерва со Мартин Костовски и Павле Трајанов. Добро дојавте. Добро вечер. Да. Господине Трајанов, вие после 14 години сега не сте во собранието. Кажете ми, дали тоа го сметате вие како нормален редослед на вашата политичка кариера или може би цената што ја плативте со тоа што бевте во коалиција со СДСМ и со ДУИ? Не, нема врска тоа со кого сум бил се во коалиција. Јас сум извршувал многу, според мене, важни функции. Од подсекретар во МВР, министер за внатрешни работи, сум бил национален координатор за кризи, пратеник, така да и за сега успешно сум ги извршувал сите тие функции. Посебно, да рече, сум горд тоа што сум бил министер за внатрешни работи и подсекретар тогаш кога Македонија се осамостојуваше, затоа што МВР тогаш имаше клучна улога во процесот на создавање на самостојна независна македонска држава. Така да секоја позиција или работно место треба сериозно човек да го свати, да се посвети, награди работи кои што се во функција на развој на државата, така да апсолутно не е битно на која позиција ќе бидам и воопшто дали треба по секоја цена да се биде на некоја позиција. И првенствено кога разговараме со ВМРО ДПМН, ја направивме приоритети кои што се клучни за реформи во државата. Разговараме со представници на ВМРО ДПМН, големен дел од тие приоритети се сопаѓа со насред програмата на ВМРО ДПМН, дел од нашите приоритети се вградени. Верувам дека дел од нив ќе бидат вградени во програмата за работа на владата, така да тоа беше клучно. Имаме добри кадри, дел од нив ќе бидат ставени на располагање на мандаторот во извршна власт. Така да за сега клучно е дека има пресврт во државата, дека има промени. Ние бевме да се изграде национално единство за да настанат промени. И се случија промените, беше клучна наша пределба, после толку години ДУИ на власт, бидејќи навистина државата директно ние водеа во погрешна насока, во погрешен правец, требаше да се направи се за тие да бидат во опозиција. Добро, ни бе ДУИ сами и со СДСМ беа заедно. Па сигурно, али СДСМ беше во една подредна улога, без сега да, бидејќи не после избор, не сега да ни, било кој да напаѓаме. Не, ви значи, памет за друг пат, така ви оват. Сервилността. Знаете, пред годен и пол и повеќе јас укажував на сите овие работи. Имаме разговори, подолги разговори со Заев, посебно со Ковачевски, дека сервилниот однос, на тому без било каква одговорност од носителите на високи јавни функции, секојдневните скандали, зборуваме пред се врзани за ДУИ, дека тоа сигурно некој ќе треба да плати цената и цената на таквото владење плати СДСМ. Така, господине Трајанов, така, ве разбирам. Да, а меѓутоа, да, објективна реалност е дека партијата која што се председател, Демократски сојуз, моментално е вон парламентарна партија. Е сега, некој велат, ако сакате да види како, кој ќе биде, која партија поголема ќе биде на власт, гледате како ќе се движи Демократски сојуз, како еден свој виден индикатор. Зборуваме цело време за одговорност, кој го критикувавте и порано владењето на СДСМ и ДУИ, меѓутоа пак е реалност дека бевте дел од таа влада. Дали има некоја тронка одговорност кој што и вие сносите во однос на тоа што се случуваше? Па не, апсолутно немаме никаква одговорност, бидејќи ние не бевме вклучени во процесите на носење на клучните одлуки. Второ, немавме места такви кои што значат, да речеме, можат да предизвикат промени и така натаму. Што е најбитно, значи Демократски сојуз како политичка партија, ние многу порано се повлековме од парламентарното мнозинство и ги кажавме причините зашто се повлекуваме. Кажавме, меѓу другото, бидејќи се она што го договараме во предизборното договарање со СДСМ, тоа не се реализираше. Еве, зборувавме за Македонија да биде една изборна единица. Зборуваме за носење закон за борба против тешки облици на криминал. Зборуваме за закон за расчистување со монтираните судски процеси. Зборуваме за многу проекти кои што, значи, во разговорите со Заев, покасни со Ковачевски, ги прифатија, меѓутоа немаше реализација. И што најбитно, јас повеќе пати разговарав, кажував дека апсолутно нема потреба на 12-13 пратеници од ДУИ, да имаме процес на дуизација
и целосна криминализација на так, државата. Значи, тие беа аспектите кои што кажуваме. Инаку, никој не може да предвиде пред две години која политичка партија ќе победи, која ќе изгуби. Се ова што се случи сега, верувам дека и, и во СДСМ, па и во опозицијата, никој не очекуваше таков пресрет. СДСМ да добие потешка само за 18 претеника. Тоа и најголемите критичари на СДСМ не го очекува, беа проценките меѓу 25 и 30 претеника, ама еве тоа. Да. Што значи, се случи, да сублимирам, за вас не е никаков проблем што сега сте надвор од парламентот, дека не е проблем што се вон парламентарна партија, дека не чувствувате никаква одговорност за тоа како што се владеешат изминативе 7 години. Апсолутно, бидејќи имаме многу проекти, ги подготвуваме. Значи, ние без некои посебни средства да извуеме, да формираме тимови, да плакаме, сето това партија да го правиме. Поднесуваме законски проекти во парламентот, тие беа блокирани од Талат Џафери и така натаму, па и парламентарното мнозинство. Во суштина, ниту еден законски проект не помина. Еве, конкретно една информација и таа не помина, информација за пописот, бидејќи беше многу објективна, одсликана состојбата, бидејќи пописот не беше реален одраз на резултатите од пописот, не беа реален одраз, дека тука имаш исто така сериозни проблеми, укажавме на тоа, и тоа не дозволи да се одрази. Да не се распремнуваме, ќе разговараме за следни теми. Да. Костовски, вие како представник, да речеме, на поголема политичка партија, како го доживувавте интерно овие преминување на помалку бројните политички партии? Бевте очекувано беше за вас, бевте изневерени, разочарани? Како гледате на ова? Видите вака, и абстрахирањето одговорноста на тоа што се случило во владата. Американците имаат многу мудра и прагматична изрека, вика, не е битно во политиката што ќе видеш и на кое ниво ќе дојдеш, туку е многу битно кога ќе траеш. Јас имам сериозно високо мислење за колегата Павле Трајанов и респект кон неговата кариера од 91-ва па навака. Нормално многу пати знаеме да кажеме дека Демократски сојуз и Павле Трајанов се предвестник кој ќе биде победник од наследните избори, меѓутоа може би тоа е некаков политички њух или политичка предвидливост, искуство, прагма или така натаму, меѓутоа не би сакал никој да се абстрахира или да се еленира тоа што значи одговорност. Мислам дека Демократски сојуз од власта 7 години, 5 години беше, пако не и повеќе, дел од извршната власт во Република Македонија, што покажува дека биле на некој начин и тие дел од онаа структура која што е владеела. Сега, нормално, тие беа присутни со еден пратеник, со неколку, мислам, заменик министерима, неколку директорски места, како и да е, сте биле дел од таа извршна структура која што дали работела добро, дали работела лошо, тоа го кажуваат на крајот на кришцата граѓаните на изборите какви да се. Добро, вие сте, ајде да речем, релативно млад политичар, кариерата пред вас, 83-та година сте родена, да, ако не лошам, така. Меѓутоа, мислам дека ги следите реакциите во јавноста, поготово денеска и вчера, во однос на апанажата што ќе добиват поранишните пратеници. Вие сте еден од 29 пратеници кои што се подпишаат. Над 1000 евра ќе добивате месечно. Дали мислите дека ревот тоа ствара кај граѓаните? Македонија е сиромашно општество. Таа толку евра месечно ниво за граѓаните се за најголем дел 95% буквално мисловни имака. Дали чувствувате некоја обврска пред нив, еве пред јавноста, да објасните зашто треба да ја добивате таа апанажа или со што толку посебно сте заслужиле? Тоа е законска можност што да, има сите именувани избрани функционери и тоа не е прв пат, тоа 91 година, тоа е секаде во светот пракса, можност која што политичарите кои што имаат можност да ја користат врз основа на своите убедувања, одлучува дали ќе ја користат или не. Јас сум работен во општина Куманово, после ова тука завршува мојот работен ангажман во општина Куманово и се надевам дека ќе продолжам во некои приватни сектори, така натаму и така натаму, бидејќи сум човек што има 41 година, имам две малолетни деца кои што мора да бидат обезбедени, да работам за нив, за моето семејство и ќе се преструктурирам на некои нови полиња. Нормално, заради целата ситуација, јас 10 и пол години работев во општина Куманово, потоа 3 години бев директор на едно јавно предпријатие, службен весник, 4 години прв мандат како пратеник. За жал се ја бев четврто место позициониран на листата на СДСМ во изборна единица број 2, не влегов и мислам дека е време за еден нов почеток. 12 месеци е можност да се преиспиташ каде си, што си. Со надиња да... евро месечно и повеќе од одличен така, печаток, мислам дека гледате реакциите на граѓаните. Сега ве прашам како човек, преценеков, дали мислите дека тој револт што го има во јавност е оправдан или не е оправдан? Нормално дека е оправдан револтот, и го разбирам револтот, и периодот од 3 години
имавме плата од 65.000 денари и тоа беше сериозно момент кој што предизвикуваше револта, па да не зборуваме за оние 78% покачување на платата на избрани именувани функционери, кои што беше катаклизмично примено од страна на граѓаните. Сега се надевам дека врз основа на изборните ветувања кои што ги даваше Христијан Мицковски и целата коалиција около него, дека ќе направат законски измени на нивелирање на бодовите и ќе ги намалат тие 78% да, на плата. Не би сакал да бидам патетичен или да банализирам, меѓутоа вие ќе го овие граѓани, оваа држава ќе чините, вие 29 пратеници, може уште ќе да... Само, мислам дека сите функционери им поранеше. Да, повеќе од половина милион евра. Тоа се огромни суми. Значи, со тие суми може да се потрошат за многу други работи. Гледаме дека буквално држава, институциите се распаѓаат по сите шаове. Секде треба нешто да се закрпи. Дали мислите, бидејќи вие не сте ниска категорија на статуирани граѓани, нели мислите дека ќе биде етички добар потек и пример за другите како лидери во општеството, како некаква интелектуална елита која што ќе треба ова општество да го потекне напред, да речете ја ќе се откажам од овие пари за доброто на државата, да бидам еден пример, бидејќи ја вака или онака сепак ќе се снајдам. Тој момент се сака малку. Не е прашање дуго дали се откажеш од таа сума на пари или ќе ги прифатиш тие пари. Тоа е плата која што ќе трае 12 месеци од денот на подпишување на панаша. После тоа ти си невработен. Апсолутно. И нормално, али половина милион не чини тоа. За 29 пратеници плюс останати функционери, да, министри, не знам кои што уште не аналогно апропо на законските можности кои што ми се дозволени. Од 91 година е па навака е тоа така. Дали чувствам одговорност? Како човек сум високо морален, критериум имам поставено во делот како ќе функционирам. Не сите од пратеничкиот состав или политичката сцена сме исти. Јас во политиката влегов со стамен кредит, излегувам од пратеничкиот мандат повторно со стамен кредит. Сум борец, фајтер, кој што мојот животен век и мојата професионална кариера ќе ја профилирам на некој друг начин, нормално при тоа да се докажам у најдобро можно. Ке се занимавате во иднина со политика? Апсолутно ќе се занимавам, меѓутоа професионално нема да бидам платен од политика, туку ќе се трудам во период од 12 месеци да се профилирам на некое работно место во приватниот сектор. Така, толку ми затоа кажав дека кариерата пред вас, зашто ова да ви стои како некаков терет? Во тој контекст ми беше... Не, терет, ирелевантно. За граѓаните обште не е ирелевантно. Не, терет, не ми дозволивте да завршам. У случај за период од 60 дена или 90 дена најдам ново работно место во некој приватен сектор, правото на панажа прекинува. Разбирате? Ова е меѓу период од 12 месеци за секој да може да направи ресет, рестарт во својата глава, во своето професионално однесување и да продолжи понатака. Добро. Вие ќе побарате панажа? Не, јас најверојатно ќе бидам вклучен на друга позиција, така да абсолютно... нема да барам никаква панаша, дури мислам дека ја не ги исполнам ниту законските услови за да видам до крај реален, така да нема да барам овој пат панаша, нема ни потреба. Инаку ова прашање треба системски да се реши, да важи за сите. Сега пратеници, министри, заменици, министри, директори, јавни претпријатија, градоначалници, сите тоа право може да го користат. Инаку тоа има генеза, бидејќи своевремено апсолутно немаше никаква панаша, немаше никакви дотатлици за пратеници што ќе после завршува функцијата и некој останува без работа и дури беа на просешки стап доведе некој од пратениците. И тогаш како резултат на таквата состојба. Ама се немојте да очекувате дека граѓаните ќе ги жалат. Се некој пратеници пола држава на просешки стап. Зборам првиот парламентарен состав кој што беше извореден добар состав, ама луѓето тие дојдоа можеби некои невработени и останаа пак без работа, биле пратеници, се посветија на работата и тогаш тие прописи тога се донесува, така да сум за тоа да се донесат промени и абсолютно да нема панажа. Ако има некакви критериуми, како не сакам да звучи тоа, лоша се социјална подршка и така, некоја екзистенција да обезбеда додека се снајде, но генерално да не важи правилото тоа, треба сега ВМРО да помене сите заедно пратеници што се да донесат таква одлука и да нема апанажа. Тоа би било така добро решение за Воидина, за да нема вакви коментари. Инаку, во принцип, сите напади се насочени и медиумите се спреме парламентот. Вие знаете каква галама се дигна околу Бонева, а сите пратеници взимат патни трошоци.
Али не ја најдоа, ја одбра, она заглави, а сите други на исти начин постапуваат. Затоа што извршната власт има механизам критиката да насочи кон парламентот, кон претениците. Претениците може би... Добро, претениците може би... Збруваме, да, реков се. Добро, зашто не го направите тоа? Никаква иницијатива, затоа што знаете што е револот, господинот Куцовски беше активен во парламентот, секој ден го гледаме, прес конференции, изјави, но учествуваше, има 7-8 пратеници дуе што ќе добиват апанажа, воопшто што не се јавиле за збор ниту на пленарка, ниту во комисија. И сега ние треба да го платиме тоа. Тоа е сурреална ситуација. Објективни критичари. Јас три пати поднесувам закон за посебните права на председател на државата, бидејќи сметам дека не е таква функцијата, позицијата на председателот. Сега да плакаме ние, сосема беше оправдано за председател Киро Глигоров. Па се случи несреќата со Борис Трајковски, оправдано да биде згрижен во семејство. Меѓутоа сега ние што имаме? На поранешниот председател, сопругата, фамилијата, рекоме оправдано, ја обезбедува државата. Ма сега имаме поранешен председател Ѓорги Иванов, па Бранко Црвенковски, па сега Стево Пендаровски, па утре Гордана Силеновска Давкова. Дали има потреба од буџет 250-300.000 евра, тројца советници, возач, секретарка, обезбедување? Што функција вршат тие поранешни председатели? Тоа прашање три пати го покренував со законски проект да се реши. Меѓутоа, управо сте, колега, дека треба системски да се реши. Тоа не е решено, и за нив треба да се реши. И за нив треба да се реши, за сите, ја сум да имат одредени права поранешните председатели, а не во таков обем, непотребно. Да плакате толку луѓе, да имате буџет, а да не сте никаков... Дозволите да се надополнам на колегата Павле, бидејќи неколку исклучително негативни случаи во делот пратеничкото милие, дали во овој состав или поранешен состав, прават перцепција дека сите пратеници во дадениот временски период во мандатот кој што го извршуваат, дека се криминогени, дека имаат приходи од страна, дека имаат сериозни финансиски средства. Јас најодговорно со моето име и презиме тврдам дека тоа не е така. Особено можам да кажам за пратеничкиот состав на СДСМ во периодот од 2020 до 2024 година, пратенички состав на СДСМ кој што победи после 2002 година како социјалдемократи. Тоа се луѓе чесни, професионални, што живеат нормално со своите професии и никој не одскокнува од оној некој просек на нормално живење. Односно, народски, во народски жаргон да се каже, нема ниту еден богаташ кој што ја може да формира таква прецепција дека сите се исти. Нормално, во минатото, може би и во составот 20-24 и во новиот состав, не ги знам точно, луѓето професионално како се ситуирани, допринеле за таквата прецепција во општеството да биде секогаш перен прстот, и тоа небитно која владеачка елита е, на секоја извршна власт и одговара топката да се префрли во собранието, тие да така бидат криви, а верувајте дека еден пратеник не може на мал прст да се фати во делот на влијанието во општеството или во власта на еден, па можеби помошник министер или државен секретар. Добро, може би и кај вас лежат одговорноста како партенисти што не сте се наметнале добро зборам како не, систем. Не, тоа сме го дискутирали со колегите. Многу моќна институција. Така, па на висок дом е. Меѓутоа, праксата на практицирањето на демократијата 91-ва наука, веројатно, сите пратенички состави не успеле да се наметнат так толку многу за да бидат факт. Да, имаме... Само да речениса. Одговорноста паѓа на пратениците. Еве, колегата, дали некој се случило пратеник од парламентарно мнозинство, да искаже критика према власта, према владата. Никогаш тоа не се случило. Освен, ја што сум ги критикувал секогаш, значи, парламентот ќе во подредена улога на владата, на извршната власт. И затоа се сложувам дека апсолутно нема можности за било каков криминал пратеник да направи. Освен тоа што имаше нели голема во јавноста, голема дискусија, расправа дека злоупотребувале патните трошоци, живееле во Скопје, наплакеле дека патуват и така натаму, што апсолутно го судово, но во основа нема претеникот никаква политичка моќ да влие врз работата на извршната власт, врз судската власт, што е апсолутно врз судот сигурно дека не треба да има никакво влијание, но владата што ја избира, парламентот што треба да ја контролира, да врши надзор над работата, нема никакво влијание. Кој е тој министер што ќе послуша пратеник? Апсолутно не, бидејќи не се случило парламентарно мнозинство да рече овој министер влезе во криминал и така натаму, да
да одговара, да му покрена тоа неодговорност. Не се случило во историјата на парламентарното оживење. Добро, еден од најголемите проблеми е криминал и корупција. Господин Трајанов кажа дека еден од најголемите проблеми во владата од која што 5 години беше тој дел е неуспеавањето да се воспостави правна држава и напредување за жал за криминалот и корупцијата. Од новата влада вела дека тоа ќе биде сега приоритет број 1. Мислите дека ќе успеат во тоа да се стави во некои условно кажано нормални граници? Не да мислам, се надевам, еве имаат шанса навистина добија сериозна референдумска подршка, плебисатна подршка, каде што имаат сериозна можност и во интервенција на определени законски решенија и во делот на работата во борбата против криминалот и корупција да одат барем еден чекор понатака, еден чекор да се направи, нормално ќе биде успех ако одиме напред во делот на враќањето на довербата кај граѓаните. Дали се да само успеа, ние дојдовме со една максима, со една идеја дека нема правда, нема мир, и јас сум дел и учесник од Шарената револуција, и јас сум еден од тие разочарани шарени револуционери и СДСМ-овци кои што за жал не можеме гордо да кажеме дека да успеавме. Ама од кого сте разочарани? Тоа, од самите себе? Самите себе, не знам сега, од дадените прилики, од целата состојба која што беше, јас сум самокритичен човек и не можам да зборам се у суперлатив за СДСМ, за себе лично, за нашиот ангажман, за нашето владење, бидејќи граѓаните ни кажа колку сме реално добри или не сме добри. Направивме сериозни иницијални чекори во тоа да смениме нешто, да подобриме, меѓутоа дали немавме време, дали не бевме доволно поддржани од страна на нашите коалициони партнери, тука пред се мислам на Демократската унија за интеграција, дали беше бројката минимална за да обстане тоа владеачко мнозинство, па бевме приморани на секакви одстапки, на секакви премолчувања, на секакви откажувања од нашите програмски определби. Сега се надевам дека ВМРО-ДПМН е во тотално диаметрално спротивно подобра положба, да, господин Потовски, на она што се вика пратеници. Го споменавте Дуј за начинот на кој што Дуј практицираше власта и како тоа влие врз рейтингот на ВМРО ДПМН. Ние 2-3 години тука поставувавме прашања и луѓе од вашата партија викаат дека ние имаме стереотип некој кој на албанците, така етнички се носи што албанофоби, некој не вика дека сме ние, само прашувавме прашања. Де, луѓе како не зборувам конкретно за вас, за ваши поддржувачи, преца аналитичари и така натаму. Колку сега испадна тоа дека е реално, дека поведението на Дуј практично ви преследи на крај? Не може сега да вериме прв само во Дуј дека е виновен. Сега дека имаме ние некои своји кривици, дали е тоа недоволно одлучност да се спроведе. Видите, ние направивме историски битни одлуки. Историјата ќе суди дали сме биле во право или не сме биле во право. Ние, кој сака нека каже, што сака нека каже, дали било добро, дали било лошо, ние направивме државата да влезе во НАТО, да биде 30-та членка на НАТО. И јас сум горд со тоа, навистина. Сега да оставиме фолклор политички на страна, да оставиме играње со емоциите на граѓаните, особено на националните чувства со граѓаните. Тоа е краткорочно, гледаме што се зборуваше у кампањата, гледаме сега што се прави. Меѓутоа, еве ќе бидам политички джентлмен да не критикувам на самиот старт, нека се формира владата, има 100 дена простор да видиме како кадровски, како идеолошки, како концептуално, како стратешки ќе се постави новата извршна власт. Како демократ посакувам да има успех, меѓутоа тука сум и како човек социјалдемократ да критикува за сето она што ние бевме критикувани во изминатиот период дека направивме добро. Тоа ја сум функцијата ви е тоа. Абсолютно. Треба да бидете коректив. Меѓутоа сега не сум пратеник, не сум во законодавниот дом, меѓутоа како општественик, како член на Социјалдемократскиот сојуз, секогаш ќе бидам гласен да подржам она што е добро или да критикувам она што не е добро. Сума сумарум може да констатираме дека СДСМ направи сериозно добри исчекорување во делот на надворешната меѓународната политика, етаблирање на државата. Тука мора да кажам дека доживеавме еден тотално нефер однос од страна на Европската унија, изигрување, го знаете, референдумското прашање, дека требаше веднаш да се подпочнат преговорите, тука се појави француското вето, соменување на методологијата, па потоа се охрабрија старите духови во бугарскиот политички естаблишмент, потоа повторно да се пуштат со нови барања и така натаму. Мислам дека сада само беше изиграно дел од некои структури во Европската унија и тоа мора да го признаеме како така. Не беше доволно признаена. Добро, зашто тоа јавно не го кажа? Храброста,
Цело време го кажуваме примерот на Еди Рама, да речеме. Тој човекот кога ќе има средба со некој Европска унија, буквално ги исмева, во абсурд ги доведува нивните политики кон западниот Балкан и сепак Албанија како држава многу брзо напредува на секој поглед и многу добива до Европската унија. Тоа мора да граѓаните... прашате, да го поставите прашањето на лидерите, а не сум бил никогаш во функција. Ја, не, како човекот со партијата, апсолутно. Меѓутоа, перцепцијата на граѓаните дека ние секогаш сме градели нека позиција на подчинетост према бриселските фактори, покрај тоа што е наша најголема цел и секогаш на крај сме биле малце како тргнати на страна. Сега вака пробувам едноставно да ви кажам. Да. Во голем дел се сложувам со вашата констатација и на некои партиски форуми јас сум дискутирал за такво наше поведение, однесување, дека секогаш мора да не да лупнеме маса, да покажеме став, да покажеме храброст, да покажеме достоинство до каде може и што да се работи, да се попушта народски, жаргонски кажано, меѓутоа пак ќе кажам, историјата ќе суди кој што направил вистински за државата, а ценам дека Социјалдемократскиот сојуз во изминатиот период со самото внесување на Македонија во НАТО направи сериозно она што викаме дефинирање на државата по сите параметри. Така, уште едно прашање, потоа ќе одам со господинот Павле Тренов, малце да ги анализираме, сакам пораките од дујно. Предходно, сега видовме случувањата во СДС, ама таму треба да се доживе некаква цикатарза, едноставно да се застане партијата пак на нозе и на владата, индиректно, меѓутоа и на државата, треба силна опозицијска партија, без опозиција, нели си други ризици не се појавуваат некакви. Денеска имаше кандидатури за председател. Лично сега ве прашувам вас, дали од овие кандидати што ги имаме денеска, мислите дека некој ги има квалитети да доволно да ајде речеме да оживе повторно СДСМ, условно кажано. СДСМ никогаш нема да биде мртва. Не треба никој да оживува СДСМ. СДСМ за мене условно лично кажано, е начин на живот, СДСМ за мене идеологија, СДСМ за мене државотворна партија, СДСМ за мене Македонија и таква ќе биде и во иднината. Меѓутоа, мувата малце не смета. Меѓутоа, она што значи отпочнување на некој на некој нов процес за избор на новото раководство на партијата. Пред се ценам дека демократскиот капацитет на СДСМ е навистина на огромно ниво. Сме единствена партија во државата, па и пошироко, што на внатрепартиски непоследни избори го бира своето лидерство, својот председател. Дали имате фаворит вие лично од овие три? Сум партиски другар и со Венко, и со Слављанка, и со Јован. Човекот од Битола не го познавам, сега гледам и Александра Бајтевски, тој ми е пријател. Нормално ќе видим утрешниот ден што ќе донесе, дали тука ќе бидат затворени бројките на кандидатури. Верувате дека сега само за многу кратко временски период повторно ќе се врати сериозна политичка со сечење. Ќе следиме што ќе случува. Господине Трајанов, имаше, ајде да речеме, мала вознемиреност кај граѓаните или нејаснотија како да се протолкуваат информациите кои што стигнуваат од Мала Речица. Денеска партијата слави 20 години. На мандатарот му порача дека не е тој што бира кој ќе ги представува албанците во Македонија и дека ќе во владата и дека ќе превземеле определени чекори. Вие бевте и министра за внатрешни работи, ајде речеме и безбедњак, добро ги знаете овие работи. Првен, дали треба граѓаните да се грижат дека некој може на било каков начин во иднина поради политички причини да дестабилизира земјата или тоа е затворено прашање и не мора да се замараме со тоа? Па не, треба да ги реално огледаме состојбите во државата. Крајно неодговорно, неприфатливо е против државни интереси е политичка партија да се заканува со дестабилизација на државата правенствено на етничка основа. Тоа го прават сега. Мислам дека тоа време е зад нас и дека се разбира треба се искористат сите политички средства за да се неутрализират било какви идеи или намери или подготовки за дестабилизација на државата. Мислам дека граѓаните во државата во Македонија заскадали се тоа македонци, албанци, турци, срби и така натаму, не се подготвени да поминат из истото сценарио од 2001 година. Значи, бидејќи ДУИ се декларира дека многу направила за развојот, за стабилизација на државата, тоа се покажа дека апсолутно не се тие точни. Точно дека тие се проевропска партија, бидејќи над 200.000, додека се на власт, над 200.000 албанци ги пратија да живеат во земји членки на Европска унија. Тоа е резултатот од нивното действување. Да направиме само на куса анализа. Министерство за здравство не функционира клинички центар. Тие го раководат. Бројни институции, да не зборувам колку се во колапс институции, не знам,
пошти, дали не функционира, дали не функционира железница, се одам на некои понебитни дејности. Железници сме... и поштите нема за согласам, не се невитни, многу битни се. Не, битни се, зборувам, ама тие се државни институции кои што се во колапс. Скоро сите институции има, се разбери исклучоци, со кои што раководе нивните кадри са во колапс, тотален колапс. И во целина државата ни е во колапс. Значи, ДУИ последните неколку години води, а тука мислам дека одговорността паѓа на СДСМ, води класично антидржавна, антимакедонска политика. Апсолутно не можам да се сложам дека направили исчекор во дипломатијата. Ние имаме, ние сме поразени на меѓународен план како држава. Во катастрофа сме. Господине Костовски, вика, еден од успесите на оваа влада е надворешната политика.